За 19 дена Македонија ќе добие антикорупцијска комисија. До 10 февруари, во набиена агенда и кусо време, ќе треба да помине новата постапка за избор на соодветни и вистински антикорупционери. Таква е надежта на граѓаните и плановите на собранието кое денеска го објави огласот за нови членови на антикорупцијската комисија. И покрај големите очекувања, квалитетот ќе треба да се избере за помалку од 3 недели, а за прв пат има и јавно испрашување на кандидатите за нивното искуство во борбата против корупцијата. Нема да има место за поранешни политичари и функционери, кои во последните 10 години биле или партиски донатори, или извршувале функција во државата по предлог на партија. Новите антикорупционери покрај искуството ќе мора да имаат и високи факултетски оценки, а може да се кандидираат луѓе со завршени правни, економски, политиколошки и комуникацијски студии. Откако ќе биде утврдено дека се соодветни кандидати на јавна седница, ќе бидат испрашувани од комисија за селекција која ќе има половина стручен, а половина пратенички состав. Во процесот на проверка на антикорупцијското искуство ќе може да прашуваат и универзитетски професори и представници на граѓанскиот сектор. Брзината на процесот на избор е поради близината на председателските избори. Со новите 7 членови, што партиите во власта ги договорија, иако европските експерти предлагаа само 5 члена на новата антикорупцијска комисија, ДКСК ќе го заврши мрачниот период од 11 месеци без членови и без гонење на корупцијата и на судирот на интереси. Иако изминатите месеци имаше голем број на информации за корупцијски сделки и непотизам, но тоа остана без институционална проверка.